Пожар остави 8 социјални семејства во Гостиварна улица. Оган ги проголта бараките с протитехничкото училиште каде што живеа и сега се без покрив над главата и без се што поседувале внатре. Пожарот се случи во недела рано наутро околу 4 часот. Луѓето кажуваат дека пламените јазици многу брзо се прошириле во објектите и за да се спасат морале да бегаат веднаш надвор. Бараат институциите да им помогнат и да им обезбедат живеалиште. Кој сака да помогне? Изгоре, све пепел, не ми остана ни здравствена книжка, ни лекарства, не ми остана ни ништо. Оперисана сум, тешка операција и сега сум на улица. Ете собата моа, она ондека, карши. Се ми изгор, ништо не може да спасам черку, ништо. Кај сега, како што ќе правам, ни на лекар не може да ода. Документи, ствари, пари, све што имам, изгоре. После тоа излегоме ние надвор и ја спасив жената. Комшиката моја, јас ја спасив, таа беше во сон. Му чукав на прозор, дори сакав и прозорот да го скршам, морав да ја спасам. Добро, и сега сте без покрив на глава? Сега немаме ништо, немаме никаков покрив. Сега општината нас не смести во хотел сме моментално. Тоа ќе биде 3-4 дена. Е, сега тие ќе имаат овие денови состанок за нас, да видат што како да ни најдат покрив, да си имам и ни на глава. Значи, јас не сакам да ме носи тој мене кирија, да седам ја, да ми плати тој, ќе ми плати мене примерно 3 месеци или 2 месеци кирија. Јас сакам да си имам покрив за стално. Значи, јас сум со болна мајка, со стар човек сум. Таа има проблем со видот, со мултиплекса, ја немам кај да одам, мене све ми изгоре. Јазика таа вечер спие, комшиите, ове комшиите ме спасија менека, сенати Исман и Лирка, маш и жена, и детето, ми чукаа на джамот да станам. Кога станам, кога отвори вратата, во кодникот пламен имаше горе шогин и два некој жива глава спаси. А кој запали, што направил, не знам. Само молам општината, е татко и мајка на нас. Овде што живеем да ни помогнат социјалното. Труд министр за транспорт и СИЗО да ни помогне. Само тоа молиме да ни дадат покрив на главата. Тоа сакам само, ништо друго. Ја барам овде да ме средит мене државата. Капа да ме таат мене, семено право, ништо друго. Не разбавте сега, друго не ми треба хич. И еден муабет. За себе зборам ја. А муабет и не. Сакам сановско право, да ме иму банес. Барам од државата да ме средит мене капа да ми дават. За мене зборам, а за другите не ми интересират. Општина Гостивар обезбеди привремено сместување за семејствата од опожарените бараки. Црвениот крст донираше хуманитарни пакети, а Народната кујна на организацијата Дава се обврза да им носи храна. Семејствата велат дека секоја помош е добре дојдена, но бараат трајно решавање на домувањето, за да можат да си ги создаваат основните услови за живот.